небо многу звезди се редат, кај Миро Кацаров во прайм тајм седат, спреми виски или Дон Периньон, жолта штампа, сега на микрофон. Енергија врие и добар вајб се крева, секакви приказни кај Миро има врева. Миро, повторно со ново ноќно шоу. Light, camera, action. Дајте еден аплауз за Либеро Бенд. Алфа Телевизија стартува новото шоу Вечер по 8 со Миро Кацаров. Ако денот се познава по утрото, тогаш оваа емисија дефинитивно ќе биде еден од најубавите, затоа што имаме одлични вокали. Одлични македонски изведувачи кои што ги имаат најголемите македонски хитови. Амбасадори на македонската музика. А при тоа ќе направиме еден интересен муабет, муабет кој што ќе се оттргнеме од онаа политика, муабет кој што ќе не оттргне од оние рецесии, од она поскапување на бензин, на дизел, од сите оние војни. Ивче како се смее. Муата не го лазе, вика ту Штип. Така да, останете на Алфа Телевизија, бидејќи ветуваме одлично шоу. Вечер исполнета со забава, без цензура, со смеа, со предизвици, со игри. Вечер исполнета за целата фамилија, шоу кое што дефинитивно е за млади и за возрасни. Шоу кое што го има само на Алфа Телевизија. Почнуваме сега, вака веднаш. Да, на моето место каде што најчесто кажувам каде и да си, на Алфа Телевизија да си, затоа што започнува новото шоу Вечер по 8. Удобно сместете се во вашиот тросет, двосет и фотеља и слушајте ги најдобрите и едни од највлијателните македонски јавни личности. Поздрав до нашите спонзори Земи пари, Петро Оил, Автовелт, Аджико, Хом Центар, Црво Експрес, Игротека Томи, Магнезиум Медикален Спа Центар, Автоклиника Фурка, ресторан Цезарица, Микс Свети Николе, Фокабо, Оптика Визус и Аморе Мио. Мобилзон исто така се дел од нашите спонзори. А вечерашните гости, секогаш предност има дамите. Тие се две прекрасни дами, прво ќе нормално се група. Бидејќи имаме тројца гости, две дами и еден маж фронтмен на една од најпопуларните групи. Две дами и двете се убави, витки, згодни, имаат одлични вокални способности. Првата дама ја најавувам во студиото на Вечер по 8 е Викторија Лоба! Ај! Викторија Лоба, како и секогаш, изгледаш фантастично. Ти благодарам многу. Чисто дотерано педантно. Мило ми е. Е, втората, ја запознав пред неколку години, е, од тогаш до денес има одличен скок направено во кариерата. Пее лудило, пред некое време имав и кај мене на подкаст. На детектор на лаги ја ставив и истината ја кажа, вистината, тоест вистината ја кажа, а никогаш не ме излажа. А верувам дека нема да се излажам и вечер, бидејќи ми е гостинка Тамара Волчевска! Либеро Бенд, дајте еден аплауз за Либеро Бенд! Да не си ги заборавам моите срциња, срцињата мои. Група која што многу, многу години е амбасадор на македонската музика. Безброј настапи на меѓународни, на интернационални фестивали. Колку пати се биле на Екзит, толку пати ја до продавница немам отидено во мало. Така да, дефинитивно се луѓето кои што, да, ги полнат сите сали кога настапуваат, ги полнат сите терени кога настапуваат на стадион на АРМ, ги полнат сите плоштади. И еден буквално вистински македонски бренд. Супер Хикс или Пеце од Супер Хикс. можам да пеам, ти не можеш да играш као мене. Не може. Е, па сега не можеш да сега те био. Не, коленава се у прашање, години. Не, тоа. Лоба, кога влегуваш во просторија, Викторија Лоба, симпатично дотерана, позната, така натаму. Што сакаш луѓето да почувствуваат, а не само да видат? Како сакаш луѓето да те видат? Како сакаш луѓе да те резонираат, на пример? Како јас? Како ти, што? Директно так, како што сум. Мирна си, сталожена си. Немам алтер его, имам така улоги што си ги делегирам, меѓутоа не го возам тој филм на некој алтер его што го имам, па сега ќе го. Знаеш, многумина имаат за тебе некое предчувство дека си препотентна, дека си дигната, дека не знаеш. Тоа е лично нивно мислење. Така? Препотентна си? Јас сум. Добро. Дали кога чувствуваш најмноќно, на сцена или во тишина? И на сцена и во тишина. Добро, колку од Викторија е Лоба, а колку си приватно ти како Викторија Лоба, тоа го кажавме. Викторија Лоба ти е како еден идентитет кој што го носам на сцената. Добро. Како една улога која што ја претставувам, нели, на сцената, меѓутоа сепак сум јас. Имаш моменти кога тргаш маската, имаме ние сите маски. Нема маска, не, нема маска. Тоа е како еден идентитет со свои, да кажеме, карактеристики, меѓутоа не, сепак сум јас на исто. Пеце, ме разбираш или Да, не, доста те разбирам, апсолутно, па ја и да сум плавуша, па до тоа го сега. Добро. Да. Не си плавуша, ама Да, се Јас те разбирам. Јас Ако светот утре стане премногу сериозен, како малтене што се движиме сега во таа фаза, дали мислиш дека Супер Хикс ќе биде бенд кој што премногу го опушта? Овој народ згрчен, овој народ. Не бе, зашо, не знам зашто така не доживуваат луѓе. Ние сето тоа што се случува и глобално сме го предвиделе во нашите песни. Стварно? Да, па Африка што е? Па Африка, трни од Африка, трни од 300 прашања, трни е само оптимистка некако не ни испадна по прогнозиве, знаеш, да биде повесел светов и таа некако носеше една попозитивна енергија. Друго, се што сме кажале, се од хорор преку рам парарам, се е она што се случува денес. Пеце, натаму одиме, за жал. Супер Хикс се става, преска ги прашав и Дупер, се става во тие алтернативни брендови? Па ние тргнавме како панк бенд, така што не може да не избегаме од тоа милје. Ама станавте малци покомерцијален. Станавме покомерцијални, па сега не знам кај сме во моментов, ќе се преиспитаме, еве ме чекаат момците на проба. Ама да, доживеавме успеси што не ги очекувавме во минатото, да ти кажам. Не очекувавме дека ќе излеземе од гаража. Пеце, бренд сте. Мислиш дека може повеќе да оде Супер Хикс од ова што е? Сега веќе во овие години не знам, можеби сѐ уште имаме некоја шанса ако не сме подостарени малку повеќе, ама дека можевме повеќе, можеме. Што би повеќе можел? Јас пак ќе кажам, сегде настапува, колку интернационални фестивали? Многу, многу, меѓутоа последниве години не сме толку активни надвор. Еве сега периодов некој концерт во Бугарија, во моментов, па не знам, веројатно малку таа цела и фамилиарна атмосфера и сето тоа малку не приземи. Мислиш дека до амбициите, до фамилиарното или до правецот на музиката што ја свирите? Слушај сега, ние сме 8-9 луѓе во бендот. 8-9, јас ќе го кажам, не знам ни колку сме во бендот. Колку сме, чекај да прерачунам, со се тоне со 10 луѓе понекогаш. Ни отиде заедничкиот клавиатурист на мене и на Викторија Лоба, да го поздравиме. Цефа. Стефан Алексовски Цефо кој замена за Германија и така, кој како дојде бендов си оди после надвор на гурбет и така, после кој како дојде се жени. Се жени, ама се жени за да му биде подобро, не за друго. Не, таман работа нормално, да. Пеце, 30, гледа сега, 30 години си, нели? 30 години си. 32 години наполнивме во Знам март. Кисела вода кога водев културното лето, пред 2 години беше тоа. Ја ве најавив, па вие имавте јубилеен 30 годишен концерт во Расадник и беше фул напред пред платото на, ти текнува, летно време беше? А како нема ми текне бе 30 годишен јубилеј, Славе? Како Добро бе, добро, кај како ме загледа, мислам дека нешто лошо. Си кажа 5 минути дека е водел манифестацијава, па после му текна. Абе, што па ме гледаш така како шеле. Абе, вие 30 години славевте. Да, тоа беше еден фин концерт, да ти кажам, и страшно станува веќе во со години. Како ги славиме, си викаме, оу, уште колку ни остана од животот. Волчевска, кај тебе многу перипетија во животот. Па има од сѐ по нешто, да. Ама се задржуваме на она што треба да биде. Апропо што го збориме ова, тргна некако и ти малце алтернативно. Малце беше по андерграунд и гледам сега ми маваш на комерцијала. Во комерцијалата се парите. Па не е само тоа. Новиот спот и новата песна која што излезе оваа недела. Да. Не, претходната, се извинувам. Претходната. Ти е комерцијална. И имаш спот каде што, нели, навлагаш малце Се истражувам себе си. Да, и малце ти е тоа, она, па баш по Да. Ми требаше промена, општо. Сакаше ти или публиката ти ја бараше? Не, јас лично сакав, затоа што претходно стварно мислев дека, и сега го мислам истото, дека не би се сменила поради публиката. Него едноставно или одлучуваш да бидеш ти и да го претставуваш она што го носиш на најдобар можен начин, независно од тоа колку и како си прифатен, туку тоа си ти и го носиш на таков начин. Јас, самото време поминато во музиката и на, ете, на музичката сцена и настапите и се останато, ми дадоа чувство дека е време да дадам нешто друго од себе, затоа што знам дека го имам. И знам дека можам да го носам. Што пееше претходно? Па пеев подлабоки тематики. Во принцип навлегував во малце поголеми теми на Ама добро, сега, муабети, кај на жан што болки пееше? И на тага, поп во принцип. Секако е Не попот. пееше рок? Рок пееше На таман. настапите, да, Да, на си почитував настапите, да, и екси рок, и поп, да. И рокот си го сакам и понатака секако, но се пронајдов и во она другото каде што можам на целосен начин да ја дадам својата енергија. А за да ја дадеш целосно својата енергија, треба да си позитивен и да си океј сам со себе. Одлично, да, многу дипломатски расположи се малку, мори, Тамара. Не можам, ти си Зашто што сериозен. не можеш? Јас сум сериозен. Види, пееме, пееме, пееме песни глупави, лесни. Кој е најглуп текст што сте го смислиле? И си рекол, чекај бе, добро, па некако имаме глуп текст, дај да не бидеме, има ли некој да не биде слично на таа што малте не ни е лична карта, или тоа беше само, па после малце отидовте у посериозни текстови, у посериозен правец? Слушај, денес не можеме да направиме толку глуп текст колку што имаме, колку што има конкуренција во таа област. Браво, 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 браво. Леле, ама и го направи кефот на Либеро, а, Либеро, сите, овој пушти саксофони, сите пуште, браво, браво. Пази. Слушај, а инаку сме биле махери за правење текстови глупави. На пример, имаме една песна што се вика Пауза. Знаеш како иде песната? Да. Пауза, пауза, тоа е тоа. И цел ден викаш пауза. Толку. И кога ќе кажеме сега мала пауза, сите викаат: „Е, на настапи“, а уствари така се вика песната. Така што тоа е едно од најглупавите текстови што сме ги направиле и секако на лута рана, лута ганџа, веројатно за некого. Да, бе, да, бе, да, за некого стварно имате крајно креативни оплеменет текст, агрокултурен, да речем. Апропо, дали може да слушате на Африка некако, Супер Хикс, мислам, тоа ми е бенд од, ја не знам, Од дете, кажи ми дека си во младоста, 5 бе, години. Добро, сега сум као тебе генерација, ние сме тука. Да, бе, негде. тука сме. Може? Иако не сум бил во Африка, имам чувство како таму да живеам. Мајмуни и слонови околу нас и по некој гепард чека во заседа. Пилони и жирафи, по џипови, зебри костумосани, со актовки, кобили нашминкани, навлечени на хуманитарни балови. Спа центри, секој, секој, секому храна, во ама савана, секој, секому храна. Два, три, еј! Оре, уште еднаш. Строфа. Иако не сум бил во каде Африка, имам чувство како таму да живеам. Мајмуни и слонови околу нас и по некој гепард чека во заседа. Секој, секој, секому храна, во ама савана, секој, секому храна. И сега еден дел тука вака. Aku pea, amea wianani penda. Mimi ni mzumbu ona mapea sana. Akuta tambele. Ова е измислен африкански, не постои ваков јазик, луѓе, не сте слушнале вакво нешто никогаш. Akuta tembe malele na milele. Ен, два, три и секој, секој, секому храна, ова масалана, секој, секому храна, ова ма, е, секој, секому храна, ова масалана, секој, секому храна. Па само! Ова ма, така, така, та. Колку? Па многу. Па, колеги. Е, сега да, имаме нова рубрика, имаме нова игра во нашето вечерно шоу, а тоа е среќата на еден клик со megawin.mk, или единствената регуларна, единствена платформа за игри на среќа од Државна лотарија на Македонија. Да, легитимна пред се. Каде е мојата Натали Грубовиќ? Натали, дај му на човека, дај! Натали! И моделите од Max Models. Добро вечер, колешке. Куде си бе ти, бе, Евгенија? Еве сум, ти куде си? Кузмановски чулом, јас сум на местото, ти куде, шо има, Ја добро на ли си? Мое место, Ти на супер, твое место. Одговара ли ти за партнер? Како колешка, супер, да. Убаво отидов вода да пијам. Добро, да. Тоа значи дека имаме многу интересни добивки. Ранец, дуксер, еко шише, шолја за чај, чадор, капа, шал. И што ли уште не доделуваат од megawin.mk. Почнуваме со кој? Натали, со кој? Натали. Со Викторија Лоба. Со Викторија Лоба, да. Кажете старт. А, треба стоп да кажам? Не, старт, сега нема стоп. Старт. Само старт има овде. Да, во моментов оди великденска кампања, игра и забавувај се затоа што секој ден е мега ден. Од 20 март до 13 април секој ден на Мегавин бонуси, добивки и изненадувања. Единствената легитимна регуларна платформа за игри на среќа. Капа и шал. Дајте на Викторија Лоба капа и шал, моделите од Max Models. Добро. Пеце, ти на тебе капа има, Мене 20 литра дизел да ми даде. Да, најс. Додади едно дизел, може и бензин. Имаме спонзори за тоа, може да допишеме. Имаме Петроил, Петроил. Може 10 литра. Бебе, ќе ти дадам. Колку се 5 литра сега? 3000 денари? Види ја Натали, види ја. Дај добош, бе, брат. Дај, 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 дај. Сега. Ете го чадорот. Ќе се смени. Се мењаме. Шолја за чај. Не. Овие се мои, ова е економично го местам, па многу Не, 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 местено е 100%. Шолја за чај за Пеце 100% е местено. Шолја за водка, не за чај. Чај ли ги пиеме? Бам! Тамара Волческа. Игра, значи, одиме со Тамара Волческа. Кажете старт. Кажав, кажав. Кажа Натали за мене. Ти црна мачка си. Шолја за Да, бе, јас сега си шолја. Шолја за чај од Мегавин, среќата на еден клик.мк. А сакаше еко шише од старт, рече дека е најдрага награда, ама Што сакаш, еко шише? Еко шише сакаш. Чајче ги се. Повели. Не, ако сакаш ќе го смениме. Не, супер е. Добро, одлично. Макс Модос, ти благодарам, Натали, Ака Јованов, ти благодарам и тебе. Благодарам. Лоба, Инстаграм верзија од тебе. Колку е реална? Како? Колку е? Реална. Реална? Да. Реална е 100%. Значи тоа што си ти, Да. тоа си на Инстаграм. Ама поголемиот дел не го покажувам нормално. Значи, Не може се да се прикаже. Сакаш да го работиш Инстаграмот? Да, баш ми е интересно. Интересен ти е? Да, многу. Ти одзема време тие снимање на едиторијали, на рилсови, на клипови? Задоволство ми е, затоа што и сценаријата сама ги работам. И Се работиш имам, сама? Да, имам и прекрасна екипа за снимање, така да одлична продукција. Продукцијата ти е лудило. Супер, мислам, Снимаш и за супер. големи брендови. Да, да. Скупа ли си, имам Лоба? Секогаш. Да, знам и јас, мислам, ми кажа такви муабети, уште пред 2-3 години. Не знам кој, еден некој мол те имаше побарано и кажа: „Леле, цена лупање, човече, Лоба, Елена Живо Стил и ми Андрија“, као вика цена лупање, па викам сега се почитуваме, разбираш? Сега, Па зависи не, тоа е кој што добро, ама цени, што, да. ама, види, гледа, се си кажувам на телевизија. Квалитет си е квалитет, Да, сега да не се апсолутно, фала. апсолутно. Така, така. Ја не продавам ништо, нити имам спонзори, така да. Свири четврка баса. Мене можеш да ме скокнеш. Комотно. Ама зошто така? Кај ќе идеш вака со рочињата? Ја можам да ги рекламирам кумот мој, евентуално нешто, кафанска дружба, такви работи. Ама не ни даваат ни Гага пијачка тура таму. А Скопска така не ли ви дава Гага пијачка? Не, не, добро, со нив си имавме долгогодишна соработка. Сега ти сакаш да ги навлечеш во емисијава на спонзор, за спонзор, сега. Не. Ама не, тоа е друго нешто. Тоа се проекти кои што се однесуваат на бендот. Ние не функционираме на тој принцип. Пеци, има ли бе нови Суперхикс? Дај, кажи ми, реално. Види, има низ Америка, Англија, во кај нас на Балканот нешто слабо. Америка, јас сум далеку од Америка и од Англија. За кај нас. Слабо, ние кога се појавивме, значи бевме на едно ниво, па, кога се појавивме, тие први некои десетина години Дубиоза колектив се појавува. Аха. И сега да речеме они го преземаат тој примат на еве светска атракција, ајде да кажам, во тие рамки ска реге, па светска. Да. Сега се во Мексико на турнеја моментално. Ја многу сакам да имам пејача, катастрофа пеа. А Либеро па ми го даваат, да ги жалиш они, ми го даваат тој простор, оти се душички. Ти се вежба, Миро, не се грижи. Се вежба се. Се вежба, ама толку сум неталентиран, а толку да имам волја и желба, Најдобар пејач меѓу водителите. Како? Најдобар пејач меѓу водителите. Па, има малце, пошто, нели, доаѓам од семејство кое што ми е малце, од едната страна ми е со културата и уметноста поврзана, така да. Добро. Чекај, ти си од Штип, така? Од центарот. Па не може да си од Штип да не можеш да пееш, бе, тоа е. Знам бе да пеам, кажи која песна. Види, добар е тонски, да речеме од Ханка Палдун. Види го. Дај бре некоја македонска. Некоја македонска од Јонче Христовски, Ајде. Ако умрам или загинам, немој да ме жалите. Напите се рујно вино, скршете ги чашите. Еј, верни другари, песна запејте, мене спомнете. Ајде аплауз за Миро, јас сега знам. Браво! Ова сега се прави спомен. Изненадувачки. Ја бев дел во Битола и во Скопје од концертите посветени на Јонче Христовски, буквално излегов као него со пред две години. Та со Камерен оркестар Битола, со мустаките, со одело народно и Виолета Томовска ме пофали. Тоа ми е Дали го фрли оделото? Не, немав одело, бев во народна носија. Инаку тоа обавезно. Да. Пеце, знаеш бе да запееш такви песни? Обожавам такви стари староградски и македонски. Браво. Ова новото не ме прашај. Но, Чекај, ново компонирано. А направивте некои миксови, ремикси, супер, такво не направивте ништо до сега? Сме имале една преработка, сега се спрема монографијата или како да се вика тоа, биографија, како се вика, 30 години, иако Па така, помина, да, Тошо Филиповски спрема една книга што ќе искочи периодов. Не книга, бе, песна дали сте направили? Не, само да ти кажам, во неа спомнуваме кои песни се обработени од страна на Суперхикс, што сме ги направиле како обработки. Имавме на времето спојка една медли на народен македонски и земја македонска И во ска верзија. Комитски песни. Да, скроз. Да, скроз во ска верзија и ги свиравме на пар промоции тие песни. Стварно? Да, и не е лошо сега да го снимиме тоа, може ќе направиме еден таков Како беше таа земјо, која беше земја македонска? Земјо македонска, уважавам те. Не може бе ти од Штип да не ги знаеш. Чекај бе, добро. А? Да, и народен македонски, еден сплет да се направи од такви убави песни, да се затоа што младиве не ги ни знаат. Да. Еве, апел од мене, направи го тоа. Па интересен концепт. Вие сте пар екселанс музичари, луѓе, јас, види, ја тие што си ги викам во емисија си ги почитувам. Да знаеш. Сите гости јас си ги почитувам. И затоа и си ме, јас немам гости на кон мене, не ми е гледа. Нели? Работата ти е таква да некош треба. Да, некош мори некој што не го почитуваш. Така е. Но тоа многу ретко се случува кај мене. Јас сум веќе 20 години на македонски телевизии, сите ги имам извртено, но тој што си го почитувам, си го почитувам и си го канам. Волчевска, кои песни најчесто ти ги бараат да ги пееш? Ти имаш силен глас. Да, настапувам на различни места, од кафани до кафичи до дискотеки. Така. Но највише ги бараат екс Јуто. Екс Јуто си остана тоа, нели? Да, тоа стои, тоа мислам дека не може тоа да се. Ја не се согласувам со неа, мислам дека во Скопје има еден тренд последниве месеци, може година, во кој што македонската поп музика се враќа. Да. Тоа го приметувам по многу локали, се движам низ локали. Добро, и они ги свира, збориш за Дарио, за таа поп. Значи, да. Дарио дури Биба Додева, дури на времето имаше една шега, нема се налутиш кога бев уште на времето во Лайф Радио, им дававме додатоци на имињата на македонските пејачки, имаше едно, викаше, сите се интересни, само Биба здодевна. Аха. Или, на пример, сите шират љубов, само Викторија злоба. Да, да. Тоа е од професорот мој по ОТП, Така ли беше? Лоба, Нешто злоба остана. останато, ама тоа нема врска со реалност. ОТП. Не, не, добро, добро. Шега, а ОТП, ова беше јако. Држи вода, држи вода муабетов. Страшно, Либеро, да го поздравам. Со кои други песни? Јас знам дека многу сега на Дари овие дупла водка, ово Не, на се. Не само Дарио, воопшто се враќа свеста кај македонскиот народ дека македонската музика треба да се врати. Мислам, она цело време си постоела, само што новиве генерации тоа не го испочитуваа доволно, не го дадоа простор на нашите соседи. Се надевам се ќе се сменат многу работи. Само слушај, вие сте тие што треба да промовирате, вие сте се Ама они поколение да, млади. да. Тоа и работиме, ние можеби највеќе да ги изведуваме песни од македонски артисти како бенд што сме најзастапени во држава. Дај некоја македонска песна, ајде сега. Ајде те Која видам сакаш? сега, пошто ти многу се даваш. Која песна ќе освирите? Ќе играш, Миро? Дали ќе играш? О, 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 е, о, патува далечен глас, о, о, е, о, каде си ти, о, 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 е, о, по тебе изгорев јас. Целиот град за тебе зборува, колку си ти згодна и убава, секоја ноќ другари за тебе сона. Кажи ми ти, каде излегуваш, под око ти кого погледнуваш, чекори твој, каде тивко ѕвона. И руски рулет би играл за тебе, и живот би дал само да посакаш ти. За момент ме запали, ко да сум динамит. Остави се и дојди сакај ме. Ајде! О, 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 е, о, патува далечен глас, о, о, е, о, каде си ти, о, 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 е, о, по тебе изгорев јас. Не сум поет, песна да напишам, целиот свет да ти го донесам, што можам јас, заљубен, занесен, тажен. Секоја ноќ ѕвезди да заспевам, пурпурен дожд, солзи да сокрива, зарем и ти сакаш да ме лажеш? И руски рулет би играл за тебе, и живот би дал само да посакаш ти. За момент ме запали, ко да сум динамит. Остави се и дојди, сакај ме. О, о, е, о, патува далечен глас, о, о, е, о, каде си ти, о, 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 е, о, по тебе изгорев јас. Миро, ќе пробаш еднаш? О, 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 е, о, Патува далечен глас, о, о, е, о, каде си ти, о, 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 е, о, во тебе изгоре глас. Ма браво. Молчевска, дали повеќе боли да напишеш песна бидејќи кажуваш нешто емоции, да ја напишеш или да ја отпееш? Кога станува збор за песна поврзана со некои емоции, со некои љубовни вибрации, со некои љубовни статуси во животот. Потсета мене. Па, Тешко мислам, прашање. Да, тешко прашање, дискутабилно. Сите ви се тешки од преска, гледаш, како професор сум јас. Па зошто само мене толку сериозни прашања после? На лоба три пати, три пати дипломатски Така ти одговори. одговори. Волчевска, како Да, ја да станеш повелет. Ни да подстарам. Да, да. Соочувањето со емоциите додека го пишуваш текстот е Потешко. многу поголемо, затоа што треба да го срочиш за да го искажеш оно што сакаш да го кажеш. Но после тоа претставувањето пред другите, дали ќе дозволиш да ја покажеш таа ранливост додека ја пееш таа песна што, нели, претходно ти предизвикала такви емоции, си ја напишала сама. И тоа е дискутабилно, така да на вага ставено, не знам што е потешко. Си плачела на настап? Да, на место од спомени плачев. Ти си муж, ти си алфа, или си плачел? Па ја имам една песна моја, тоа е мој соло проект кој што е практично песна за кој што се вика за сите кои ги нема. И таа е песна за сите драги луѓе што ги имам изгубено, меѓу кои и брат ми, кој што многу млад почина, а од пред три месеци и татко ми, кој што го загубив. Така што тоа е песна која што не знам како ја свирам во живо. Ми го зема зборот, не знам како се, да? Успеав два пати да ја освирам сила некако. Мислиш дека е од нив пратено од озгоре, од татко? Не знам, знаеш, Па би сакал да верувам да е така. Апсолутно и јас. А и да не е така, знаеш, тоа е песна која што зборува понекогаш на мене, така оди текстот, понекогаш на мене како ветер топол погали ме, да ти кажам како сме, да ми кажеш како си, дека никој не ги тргнал твоите слики од покрови. Болна. Да, така да тоа е една, тоа ми е мене онака песна која што не знам како не ми се случило да се скршам на неа, ама веројатно, што знам, професионализмот си го прави своето, па треба да Лоба? Да голтнеш и Јас имам и лични мои песни кои што нормално Лоба, дека злоба, будат, ајде, збори. Нормално дека будат емоција. Најчесто Херој ми е така емотивна за пеење. Меѓутоа сите, и Бумеранг си носи своја енергија. Па и други наши песни. И таму кај што не си, Многу, да. те наоѓа. Значи си има толку многу убави песни кои што невозможно е да јас се надевам дека не липам многу на концерти, меѓутоа Да, вие женски сте поплачки, добро, тоа е. Не, обратно, ние мажите сме Ама поплачки. зошто Ама ние се криеме. така да ги декларираме машко женско? Мислам дека е до личноста сега. Да, секој зошто де обрати му се така, стварно ти и Зошто да не ја извадат таа Види, ја имав подкаст во кој што ги обработував овие теми, да не ги отвараме, па ама такви сме си ние во природа, се криеме да, кога затоа што знаеш, така сме нешто, па и на програмирани Балканиве од мачовци сме многу, она уствари нема врска. Вие сте посилни као сушества од нас. Па тоа кажав морам да и ви јас. признам, бе, као Ама на силата дами. ние низ таа трансформација да се исплачаш, зошто да го држиш се Абе, тоа? не знам, ете Знаеш, така, мораш некој да го стереотип. преживееш. Па, Веројатно, тоа знаеш, Лоба сега права е, ќе те гледаат, сега немој да плачеш, сега па машка си. Дома жената да гледа толкав маш, ја 120 кила дека цело време плачам, па не, ќе че види го во мојов, треба да ми биде Ама ступ, вистината е треба да дека биде сите бранител на плачаме. семејството, нели мажов е не ступ, да не се разбереме, нели сме рамноправни сме, се изборивте, окей, тоа е точно. Но, дефинитивно, Јас не мажот е се тој, борев. мажот е тој кога ќе дојде крадец да се тепа со неа, не може да дојде Ивана да се тепа Добро, со тоа е физичка предиспозиција, тоа веќе друго. Па јас сега Ама не се пример, знае, јас имам три дена карате вежбано, така да не се знае. Подобро да не Три доаѓа. дена, само три дена? Да, само три дена. Е, многу Доволно. си јака за три дена, сигурно си се научила. Може Па да кај се шампион одговори. учев, така да доволно. Не сакаш да кажеш Која веројатно песна? трети дан, така си вика тоа. А, Не бе, три дена само Три пет се дена? пати Три кажа. дена. Се зезам. Трети дан. Далеко е трети. Да. Која песна е запеа? Има една, види, имаш потекло руско ако не се лажам. Русинка сум јас. Добро, да, ти понимаеш по руско и да, ти понимаеш. Конечно. Највише Да. понимаеш. Знаеш, она највише понимае по руски. Но има една многу убава песна, мислам дека беше руска што ја пееше, јас бев во бекстејџот, се Очи шминкав. чорни. Да, дали може таа? А која песна е запеа сега пред да навлеземе во тоа дека имаш трети дан кај што пет се свати дека ти си многу силна? Чекај, се Таму блокирав сега. кај што не си. А, Хелена Кога Благина, те така? нема. Кога те нема? Кога те нема, така. Дали може да направиме еден крат, ти ја знаеш таа? Дали може да пееме сите таа после? После, може. Може. Ај прво Може руска. одма со неа. Може прво руска. А, руска? Сега што? Ќе пееш? Ајде Да, бе сите, не. а? О, не, мој Знаеш да ја сектор. свириш нешто? Како? Да ја свириш, знаеш? Пробај дел, земи. Кога те нема, не баш, нема се снајдам. Нека си ја завршат молци работа. Очи чорни, очи страсни, очи жгучи и прекрасни. Как люблю я вас, как боюсь я вас, знать, увидел вас я не в добрый час. Очи Очи чорније, очи страстније, очи жгучије и прекрасније. Как люблю я вас, как боюсь я вас, знать, увидел вас я не в добрый час. Не видал бы вас, не страдал бы так, я бы прожил жизнь припеваючи. Вы сгубили меня, очи чёрные, унесли навек моё счастье. Ла-ла-лай-ла-лай, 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 ла-ла-лай-ла-лай. Вы сгубили меня, очи страстные, унесли навек моё счастье. Очи чёрные, очи страстные, очи жгучие и прекрасные. Как люблю я вас, как боюсь я вас, знать, увидел вас я не в добрый час. Браво, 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 браво. Ова е тоа кога ќе кажат, ова е тоа кога ќе кажат дека музиката е еден интернационален јазик. Универзален јазик кој што сите го говорат, кој што сите го пеат и најчесто музиката не спојува. Ете, руска музика, руска песна на руски јазик не спои сите. Руска да ја салата. Гледаме. Руска, до тебе ти се јаде ли, Пеце? Па нема ништо овде ставено. А на вако, а Пеце на проба си. Да. На проба си, пази. Мира, сакаш ли да ти открием една тајна? Многу тајни сакам, ама не ги чувам. Не знам дали знаеш, знам една тајна за Пеце. Што? Кажи, кажи. Дека е професор. Ама вистински професор. По? Е. Професор, професор. Професор, професор, дипломиран. По руски јазик. Рускава јазика и литератури. По руски, па тоа, Да. па зато. Стварно ли, Пец? Мы можем сейчас разговаривать на русском, если хочешь. И вы вас ничего Час, вообще два, не три, понимаете. Никаких проблем. Не поймете. А, добро, а што ми обеќа преска, која песна? Од Хелена Благне. Многу сакам пеење. Доаѓа убав велигденски празник. А, па Која беше? Кога те нема. И таму кај што не си, те наоѓам. Замижувам и знам, се препознавам. Во туѓата си сенка, во сечи си очи, безнадежно. Поминало што било, што иде, нека иде и нека биде. Кога те нема, наоколу те барам. Во туѓата си сенка, во сечи си очи, кога те нема. Кога те нема, најприсутна си тогаш. И те нема, и секаде те има, неизбежно те има. Во себе си те носам. Браво! Да, може, Макс Моделс, најдобрата модна агенција, Евгенија, вечер по 8. Евгенија, добра вечер. Добра вечер. Е, така, пиле мое. Повели, Лоба, од кој ќе почнеш? Од Лоба, може? Од Лоба, да, знаев дека од Лоба ќе почнеш. Некако така те намирисав. Добар си, добар си. Бога ми, бога ми. Да започнеме. Инфлуенсерството често изгледа гламурозно, но дали навистина уживаш во него и дали ти донесе некоја блиска личност од естрадата што не би ја запознала инаку? Па да, доста инфлуенсери запознавам, кои што се јавни личности, нејавни личности, нели, првичната област им е инфлуенсерство. Така да и познавам многу одлични ликови и приватно се дружам со нив. Добро. И ако треба да избереш љубов или кариера, што би избрала во овој момент? Секогаш љубовта ја бирам, затоа што и кариерата ми е љубов. Добро, одиме кај Пеце. Имало ли момент кога си сакал да се откажеш од музика и ако да, што е тоа што те врати назад? Не. Вториот дел од прашањето. Не можам да ти го одговорам затоа што заврши со првиот одговор. Не, не сум помислил никогаш да престанам, затоа што when I got the music, I got a place to go, имам истатуирано на ракава, значи музиката ми е за солниште во било кој момент. Ама си имало моменти кога си викал, чекај малце, ми треба оно. Чекај малце, што ми треба, што ова да влезам, така? Фино можев да бидам водоинсталатер, прават пари ко луди сега, да. Ама не. Или ова како се вика. Водоинсталатер прави пари ко за нас пет свирки сега. Доаѓа тај од водот, та, та, и тие плочкарите прават пари. И сите, молери, плочкари. И молерите. Е, па ќе видиме, уште не е, не е касно. Заменала, ева, нема да замени. Е, нив нема да ги замени. Да, браво. И тоа, е, види ти лоба, злоба, го Кај го спомнав ова? Кај се Да, да. Ми влезе, Второ да, прашање. Ми влезе, ми влезе. Дали рок-н-рол животот ти донесе повеќе љубов или повеќе проблеми? Зошто би рок-н-рол животот би донел проблеми? Рок-н-ролот е љубов сам по себе. Ама рок-н-ролот имаш all inclusive, имаш секс, дрога, рок-н-рол, знаеш? Па тоа е љубов се. Љубов кон дрогите, љубов кон, знаеш, љубов кон алкохолот. И тоа е љубов на некој начин. Сега, кој на каква љубов ќе заглави? Тоа е проблематично. Инаку, се и се што сме виделе околу нас, меѓутоа, рок-н-ролот е љубов, начин на живот, тоа е неприкосновено. Нема компромис. Супер Хикс. Тамара. Сега ќе ме несвестиш. Не Тамара, Волчевска. Волчевска. Дали некогаш си била влюбена во некого од естрадата? Да, јас сум секогаш влюбена во естрадата. Не, бе, ти не си во Не го слушна прашањето. А? Не го слушна прашањето. Ова е прашање за машки, не. Ај уште еднаш, Евгенија. Не, уште еднаш, не, постави дали било некој. Не, не, слушнав и одговорив. Да или не, кажав. Те зафркаваме, Тамаро, значи со Иван, значи добро, да, знаеме дека си. Постар човек, знаеш. Почна да ме зафркаваш уште пред да влезам тука. Не, ја така ми дојде од Не ти дојде така. Утре веќе гледам наслови скандалозно во емисијата на Не, имаме интересна историја од прошлата емисија за тоа. А, добро. Кога последен пат си се почувствувала навистина горда на себе си? Денес. Уф. Не ти. Минатата недела кога ја објавив мојата нова песна. Затоа што е така, ново руво од мене и Браво. се надминав на некој начин себе си. Добро, благодарам. Ти благодарам! Дајте еден аплауз за Волчевска, Супер Хикс Лоба! Да, бидејќи беа искрени нашите гости, и ова е поклон на нашите генерални и најсакани поддржувачи Земи пари, секогаш со нова промоција и со нов подарок за нашите гости. Најнова понуда од земипари.мк, потрошувачки кредит од 6 до 160 илјади денари, златни мои, со грејс период до 60 дена. Значи, достапен кредит од 6 до 160 илјади денари со грејс период до 60 дена. Значи, овозможува финансиска удобност и текако. Дали имаме? Да, нашите спонзори Црво. Вика, не дозволувајте било кој да ве вози. Само газдата на Црво. Мене ме возат најдобрите. Црво Експрес ме вози, ама бога ми и ме шета. Најдобрите понуди ги имате таму за Великден, за 1 мај и за сите останати празници, а бога ми и за летни одмори. Црво Експрес најдобрите, дефинитивно, Леле. така да патуваш како што треба и се возиш со стил. Ова е од Джиго Хом Центар, да. Не треба да ги враќаш, не се од маса. Најсладок подарок. Да не треба да ги вратиме на крај на емисија. А Джико? Кажи ти што треба да вратиме од ова на крај на емисија. Не враќаш ништо. Нема враќање. Не бре, оваа емисија за општо добро на народот. Да не имам. Ние сме општествено одговорна компанија. А Джиго Хом Центар кој се наоѓа Скопје, Рамстор, Штип, Куманово и Гевгелија имаат вакви подароци за велигденските празници, имаат се за вашиот дом или пријател на вашето домаќинство. Не заборавајте, Автоклиника Фурка. Дефинитивно, кога има проблем, Иван доле колата има многу фанови, му е гребат, му пишуваат срциња, клиника Фурка тоа го прави лудило. Значи, Автовел од моите спонзори викаат, Не верува, на пример, многу пати стринката верува баба го возела, не го возела баба, дедо го гаражирал. Количка ќе си купиш од најдобриот плац во Македонија, Автовел. Најубави коли, најсочувани, гарантирани, со гаранција, а при тоа имаат и старо за ново и ти даваат лизинци и си го зимаш возилото, знаеш дека ќе си го возиш наредните неколку години и ќе ти биде тата, мата, се сочувано. Подоцна Игротека Тон. Имаш игри, игротека за возрастните, тоа е за младите и за возрастните, кафе да си пиеш. Буквално роденден кој ќе се памети во Томи, играта, забавата и елегантниот амбиент ти е совршена прослава. Се наоѓа во Кисела Вода, сите весели и насмејани и немојте после да речете дека немало место, затоа резервирајте на време. Кафе бар и игротека Томи, сите ние сме деца во душите, дефинитивно. Кога телото и умот, како јас сега, бидејќи снимам 100 емисии во еден ден, ви бараат вистинска пауза, дозволете си го најдоброто магнезиум медикален спа во Виница. Термоминерални бањи, богати со магнезиум, сауни, парна бања, турски амам, се. Цезарица си одеме, си крстиме надвор од Скопје, убава храна, одличен амбиент, добри гости, добри журки, се што ти душа сака, а притом Ник Свети Николе. Бренд кој датира од 1960 година, драги мои, македонско, светско, а наше. Месна индустрија број еден. Залак викаат у Штип, прсти да излижеш. Така да сето тоа, Мобил Зон. Гланц. Ѕвони мобилниот телефонот кај нив. Фокабо ме облекуваат, Оптика Виус се грижи за моите наочари. Мислам, кои ги носам се, овие се Барна, претходно Гес носев. Аморе Мио, брендирана гардероба, Гевгелија Мол, Аутлет. Најголемите парчиња на модните дизајнери по аутлет цени. Да, ајде! Дами и господа, Црво Експрес, нашиот инфлуенсер и газда на Црво. О! У Штип викат дека си ме, ја ме, ја шо ти е, ја на тебе шо ти е. Како си, злато мое најубаво? Те ме те. Како си? Добро. Што има? Дали ти се свиѓаше лазањата на мама Таня? Да. Ми беше на гости нека кај мене дома. Бевме кај моите да ги видиме во Штип и си беа на гости, си играа многу со ќерка ми, игра цел ден и само игрици играа. И јадеше лазања, му се допадна лазањата. И значи мама Таня добро готви. Да ја поздравиме мама Таня. Повели. Абе, Миро, ти кога си бил помлад, Добро. тебе у Штип те викале Азиз. Да. Знаеш зашо? Оти пудро ставаш. Имав еден период во животот кој што мислев дека имам бубалици. Бубалици, мозолчиња, како се? Бубулици. Бубулици, добро. И толку многу се шлакав, а тој период беше модерна Азиз со Глорија, она „Не сме бескрежни, но сме истински, обичаме и детонината“. Ама толку некако јако ќе се нашлакав со тоа пудрата. Имаше перформанс. Е, има, не, не, не. 100%. Значи, Лобан, значи не сум геј. Значи не, далеку. Значи, не се тие гласни, туку така се. И така, и едно време, замислете која будала сум бил. Освен што ставав пудра, си ставав и тоа, како се вика горе? А, те фативме, готово. Тоа мене, се издаде само. Пудрава некако. Ама да, Пеце, ја така правам со фаца, ама средношколец ме правам. Кај мене у средна Пеце више не ми доаѓа, знаеш ли? Немаше такво нешто. А? Немаше такво нешто у средна школа. Кај мене не знам. Ти си 73-та, јас сум 86-та. 7-ма са, не ми кради 4 години. Дека мене у школа. И да ти кажам, и стварно, Азиз ме вика. Добро, фала ти на комплиментите, поздрави ги твоите родители што учиш на многу убави работи, е па. А бива да поздравам. Кој да поздравиш? Бива? Сакам да ја поздравам едукатива Добро. и наставничките. Добро, а те гледа душа моја. И како се викаат наставничките? Па има повише. Да, немаме време. Ние ќе си ги поздравим вака у множина, може? Ајде видиме што има сега Црво. Уф, има за 1 мај во Солун Метеори Лутраки воден две ноќевања со појас за 108 евра. Џабе. Уште еднашка, 1 мај Солун Метеори Лутраки воден две ноќевања за појас за 108 евра. И тие Пеци ги троши од тука до аеродром ќе потроши 108 евра. На бензин. Бензин. На дизел. Да му даве, да му даве. Толку ли тај бензинот те нервира? Само за бензин збориш од преска. Да. И шопинг во Солун, 25 април 2026 сабота. Имаме за цена од 1200 македонски денари. Па што е ова? Гледаш, одма се возбудија. Што се дешава тоа? Да, значи тоа е исто многу интересно од Црво Експрес, 50 евра повратен билет за Халкидики, Касандра, цело лето, Неа Карикратија, Флогита, Неа Модања, Неа Потидеа, Калитеа, Криопиги, Полихроно, Хањоти, Певкохори, одлично. Лето 2026, Сончев брег, Несебар, 70 евра повратен билет. Право поаѓање од 30 градови во Македонија, превоз Бургас, Ново Поморие, Сончев брег и Несебар. Најдобри сте во тоа што го работите, да продолжите така и да ми ги поздравиш мама и тато, оке? Љуби те, брат. Ова е ти да ги направиш на жена ти. Е, не она на тебе, ти на неа. Од Италија ли ово? Да. Лале, види, макарони, шпагети, тоа. Како што сум, има и нешто за мене, добро. Фала ти многу, поздрави ги. Е, буфче! Браво бе, Русе! Како ти текна ова буфче? Ова буфче ќе оди, ќе си го ставиме. Ќе ставиме таму, не? Овде ќе си го ставиме. Е, асоцира на вечер после. Дајте еден аплауз за Црво Експрес! Вам, драги мои, ви посакувам да останете на Алфа телевизија, бидејќи вие сте на најдобрата телевизија во Македонија. Јас сум вашиот домаќин Миро Кацаров, ако нешто згрешив, се извинувам. Ако бев добар, ќе бидам уште подобар, затоа што ние сме за вас, ние постоиме за вас и ние работиме за вас, како и вие за нас. Вие сте нашата верна публика. Ве поздравувам до следно видување. Имајте убава, пријатна вечер. Ви благодарам. Чао. Ноќва купи ме, поглед преку рамо само продолжи во твојот таен свет. Очи силно света дај, насмевни се, криеш ти знам. Тајни кои сакам да ги знам, криеш ти знам. Тајни кои сакам да ги знам. Не, јас не бројам до три, ноќва со мене си ти. Во ноќ без правила, знам што точно би направила. Пат на воздишки, поглед преку рамо само продолжи, допри ме без план. Гори силен оган меѓу нас, криеш ти знам. Тајни кои сакам да ги знам, криеш ти знам. Тајни кои сакам да ги знам. Не, јас не бројам до три, ноќва со мене си ти. Во ноќ без правила, знам што точно би направила. Криеш ти знам. Тајни кои сакам да ги знам, криеш ти знам. Тајни кои сакам да ги знам. Јас не бројам до три, ноќва со мене си ти. Во ноќ без правила, знам што точно би направила.